Почитувани, добар ден. По добиени сознанија дека лица во Виница незаконски продаваат несоодветни брзи тестови за COVID-19, преземени се соодветни мерки и активности и полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Виница утврдија дека две физички лица и едно правно лице од Виница незаконски продавале несоодветни брзи тестови за COVID-19. По наредба на јавен обвинител извршени се претреси во дом и простории кои ги користеле лицата и кај лицето В.П. се пронајдени седум кеси со натпис „Ковид чек“ и едно шишенце со течност со натпис „Буфер“. Против лицата ќе бидат поднесени соодветни пријави до Јавното обвинителство, а Министерството за внатрешни работи и во наредниот период продолжува со санкционирање на ваквите измами. Апелираме до граѓаните да не наседнуваат на вакви измами, туку единствено да им веруваат на овластените медицински лица, на своите матични лекари и на епидемиолозите од институтите за јавно здравје. А Министерството за внатрешни работи постојано ќе презема мерки и активности и во наредниот период за санкционирање на ваквите измамници.